Кога ќе го слушнете името Чрнодрински, веднаш помислувате на македонска крвава свадба, зар не? Иако е драма темелник на македонската драматика, историјата на нашата театарска дејност не започнува со неа. 5 години пред изведбата на Македонска крвава свадба. Се наоѓаме во 1895 година во Софија, во добро познатиот салон Славјанска беседа. Членовите на кружокот Македонски зговор одигруваат две едночинки на Чрнодрински, Дрвари и Во меаната. Прва комплетна театарска изведба на ансамбл составен од Македонци, кој на сцена го кажува на македонски јазик текстот срочен од македонски автор, средовечниот виор на македонското национално прашање. Понатаму следуваат едночинките Мајстори, На Нова година, Севда, драмите Робот и Агата, Од глаата си патиме, Духот на слободата, Слав, Драгота, Македонска емиграција, Цар Пир, како и текстот Срешта, напишан во стихови, наменет за оперска изведба. Чрнодрински не пишува само за актуелното национално прашање, не само за тешкиот живот на народот под турско ропство. Пишува за вечното ропство, кое прво се раѓа во душата на човекот. Пишува за човечкото право на слобода, за поттик, за отпор, за обичниот човек. Во целото свое творештво. И ни остави еден завет, да испишуваме приказни за храброст, и тоа смело.